Очигледно, колега Димовски, некој веќе не може да издржи вистините што се кажуваат од оваа говорница. Јасно стана на сите дека реформата во јавното обвинителство не почнува со разрешување на господинот Марко Зврлевски. Јасно им е на сите дека после 6 август, односно после распишувањето на избори, целата оваа дебата што се води е незаконски и неуставна. Очевидна е нервозата кај колегите од СДСМ, затоа што им е јасно дека и произнесувањето на Државната комисија за спречување на корупција, согласно законот кој што тие бара да се измени и да биде така, се изјасни согласно на сите досегашни решени случаи, односно сите барања и обраќања до нив. Затоа започнува да се јавува ова нервоза кај нив и реплицирање и на дополнување на секој говор кај нас, говор кој што се однесува на разобличувањето на невистините, кој што СДСМ сака да ги скрие, на криминалите кои што сака да ги скријат со разрешувањето на господинот Зврлевски. Исто така, бегаат од дебата со тоа што не сакаат на виделина да излезе носењето на нивните реформски неспособни кадри во соодветните ресорни министерства за да се справат со тековните работи. Конкретен пример е човекот кој што е во министерството каде што бевте вие. Човек кој што, иако гореше цела Македонија, не најде за сходно да излезе на терен, не најде за сходно да ги мобилизира сите служби и сите институции за што побрзо да се реагира и пожарите да бидат изгаснати. Сето тоа ствара кај нив една нервоза, сето тоа допринесува да креираат една слика дека ние правиме обструкција и дека ние сакаме да прикриеме нешто или дека ние имаме против некој да се разреши. Ние имаме против да не се спроведува уставот и законите како што е редот и како што е пропишано. За тоа е борбата тука. Не е борбата да се добие на време како што сака тоа да го представи СДСМ пред јавноста. Борбата е да се каже јасно и гласно на македонскиот народ, на цела јавност, дека сето ова што се случува овде и оваа дебата што се води по распишувањето на изборите е незаконски. Дека сите назначувања на сите реформски и нестручни директори кои што се прават по сите институции после распишувањето на изборите е незаконски. Дека сите тие што ги спроведуваат партиските агенди ќе си одговараат за тоа согласно законот во Република Македонија. Затоа бегаат од дебата и затоа не прекинуваат цело време. Благодарам.